клучната измена во рамки на новата систематизација е тоа што од бројка на началници, заменици, помошници, раководна структура во минатото, која што бројка, вака првично словно можем да кажем дека таа бројка ја намалуваме за негде од прилика над 30%. Мислам дека беше негде околу 37-8% точно, е намалена бројката на раководна структура во рамки на Министерството за внатрешни работи. Што значи тоа? Тоа значи дека повеќе нема да имаме огромен број на претходно дефинирани помошници, заменици, подначалници, доначалници и така натаму. И нема да имаме функции само за да имаме функции, туку ќе имаме функции кои што освен права од аспект на работа, плата и така натаму, ќе предвидуваат и одредени одговорности конкретни за сите оние действија кои што согласно закон, подзаконски акти, стандардни оперативни процедури и така натаму ќе ги превземат полициските службеници, а особено началниците. Сега, законот во себе, систематизацијата во себе и се оно што е подзаконски акт во себе не подразбира претходно и етнички предзнак. Односно, секој еден кој што исполнува условија на соодветен, има соодветно образование, вештини, години искуство, претходни успеси во рамки на Министерството и така натаму, ќе може да биде избран, аплицира на оглас и така натаму во рамки на идната организациона структура, а јас лично можам да кажам дека познавам огромен број на професионалци албанци, огромен број на професионалци турци, огромен број на професионалци роми, бошњаци, секако и македонци, кои што би можеле да бидат дел од идната раководна структура во рамки на Министерството за внатрешни работи. Секако дека сигурен сум на раководна структура во рамки на Министерството ќе има и македонци, ќе има и албанци, ќе има и турци, и роми, и сите оние кои што ги исполнуваат соодветните професионални стандарди предвидени во рамки на сите законски и подзаконски акти во Министерството.